Да се забрзи постапката за отварање регионални депониот и на тој начин ќе се овозможи селекција и рециклирање на отпадот и негова употреба за алтернативен извор на енергија. Ова е пораката на Ана Мазнева од Министерството за животна средина, која смета дека законската регулатива дозволува соодветно управување и искористување на отпадот како алтернативни извори на енергија. За пред да биде искористен како алтернативно гориво, треба да биде да подлежи на одредена постапка за да може да се направи адекватен и да може да се прими во тие печки, дали се работи за цементна индустрија, дали се работи за термоцентрали, дали се работи исклучиво на инсталации кои што ќе го горат отпадот со цел да се добие енергија. Во секој случај тој предходно мора да подлежи на одреден третман. И сето тоа е исто пропишано и регулирано во нашата законска регулатива. Таа тврди дека локалните самоуправи ќе мора уште од сега да се насочат кон овозможување услови за селекција на отпадот, како стартна база за негово целосно искористување како алтернативна енергија. Во физибилити студиите кои што се изработени за сите региони во Република Македонија, еве во моментов се изработува и за Полошкиот регион, ќе започне изработка на таква физибилити студија, секако дека се е предвидено искористување на отпадот како енергија. Дали ќе биде само горење на отпадот или ќе се користи анаеробна дигестија за да се излече метанот, кој што исто така е газ кој може да се користи за добивање на топлинска енергија, електрична енергија и така натаму, сето тоа ќе биде решено со овој регионален систем. Во државата и понатаму тече постапката за отварање регионални депони. Во Југоистокот, иако се преговараше со австријската АСА за изградба на регионална депонија, истите пропаднаа.